Фондот за здравствено осигурување воведе измени на правилникот за инвитро оплодување. Иницијативата за надградување на правилникот произлезе од потребата да се пратат новите медицински сознанија и искуства во делот на лекувањето на неплодноста, но исто така и од некои етички и практични согледувања. Од сега и родителите кои имаат едно дете, а истото има психомоторни ретардации, ќе можат да добијат биомедицинско потпомогнато оплодување. Правото се проширува и за оние парови кои што во претходната брачна или вонбрачна заедница имаат пород, меѓутоа во новата заедница се соочуваат со стерилитет. Втората се посветува на посебно внимание на инвитро постапката со донорски материјал, во кои што предуслови се воведуваат уште плюс две можности, поврзани или со тежок стерилитет од страна на машкиот фактор или поврзани со тешки генетски болести. Во вакви случаи фондот овозможува сега поново инвитро постапката да се реализира на побрз начин, меѓутоа со донорски материјал. Третиот сет на промени се однесува на медицинските апсолутни и релативни индикации. По неуспешната ендометриоза, барање може да се поднесе по истек на 12 наместо како досега на 18 месеци. Во 2008 година во Македонија се одобрени 540 биомедицински потпомогнати оплодувања, во 2009 1510, а во 2010 1212. Во тековната 2011 година, заклучно со месец август, 734 парови добиле одобрение за инвитро од комисијата.